Запален е автомобилот на командирот на секторот за внатрешни работи Велес. Настанот се случил ноќеска околу 2 часот по полноќ. По пријавувањето на случајот веднаш интервенирала екипа на територијалната противпожарна единица. Возилото марка Toyota Avensis било паркирано пред домот на командирот на Велешката полиција. Огнот бил брзо изгаснат, но автомобилот е речиси целосно уништен. Утрово возилото не беше на местото, но по улицата се уште имаше траги од него. Полицијата која беше на самата локација не им дозволи снимање на новинарските екипи. Од СВР Велес велат дека е направен увид и во моментов се работи на расветлување на случајот. Причините поради кои дошло до опожарување на возилото се непознати. Пред извесен период запален беше автомобилот и на заменик командирот на Велешката полиција. Пред еден месец пак целосно изгори и автомобилот на финансовиот директор на Житовардар. Минатата година опожарени беа и возилата на двајца судии од Велешкиот суд. Во сите случаи се уште не е откриено дали возилата биле намерно запалени.